Добар ден, почитувани, започува најновата Телма амбуланта, каде секој работен ден зборуваме за здравието. Што е тоа катаракта? На каков начин би можел да се избистри за матениот вид? За најчестите прашања за катарактата и начините за нејзино оперативно отстранување, денеска зборуваме со доктор Златко Арнудовски, офталмохирург од Систина офталмологија. Докторе, добар ден и добре дојдовте во студиото на Телма. Добре најдов, Марија. Поздрав до нашите гледачи на Телма Амбуланта. Драго ми е повторно да бидам гостин во нашава емисија. Во ново настанатата ситуација поради пандемијата со новиот коронавирус и стравот на луѓето да не се заразат, на каков начин се одвиваат консултациите со пациентите, прегледите? Секако дека сите ги почитуваме ние упатства и правила кои ни ги дава Министерството за здравство, Комисијата за епидемијата и нормално дека се преструктурирахме во смисло да обезбедиме максимална безбедност за нашите пациенти, се разбира и за персоналот и за секој оној што е присутен во болницата. Веќе пети месец почнуваме со ова вонредна состојба. Со примената на сите овие мерки на безбедност можеме да кажеме дека навистина нашите пациенти се сигурни во болницата затоа што поминуваат ни седен протокол на преце на закажување на прегледот. Сите имаат термин точен и прецизен како не би се направила гужва во чекалните. Понатаму телефонски се прави една анкета дали биле заболени, дали биле во контакт со некој што бил болен, дали имаат некои други болести и така натаму. При доаѓањето во болницата, при приемот, им се мери температура, пополнуваат една епидемиолошка анкета која се одржи неколку прашања, исто во тој смисло, дали имале контакт со болни, дали биле болни, дали ако биле болни се тестирани, колку тест имаат негативни и така натаму. После тоа доаѓаат кај нас во ординациите на преглед. Многу внимаваме да нема гужва и строго се приближуваме до сите оние протоколи, значи нашиот персонал, вклучувајќи и администрацијата, и сестрите, и лекарите, носат заштитни маски, заштитни наочари, визири, заштитни ракавици, сите наши апарати на кои што ги вршиме. Прегледите исто така се заштитени со специјални заштитни стакла од плексиглас. А се разбира и оние пациенти кои што се ковид позитивни, а имавме се разбира и такви, имавме тешки случаи, хирургички повреди и така натаму, имаме посебен протокол за тие пациенти кои што се ковид позитивни и максимално безбедно сме ги завршили сите и интервенции, и операции, и пациентите се добри, водиме сметка. Нормално, после секој пациент се пребришува, се стерилизира, се зрачат просториите. Имаше... Така се презема се тоа што е необходно за пациентите да се чувствуваат безбедно. Абсолютно, тоа сакав да ви кажам, Марија. Имаше оној почетен период, се разбира, дел од нашите пациенти се хронични. Покрај оние акутни случаи или да речем ургентни кои што ги примаме во секој време, има дел од пациентите кои што се хронични, на кои што нормално во оваа состојба малку им беше непријатно или страф да дојдат на преглед. Меѓутоа, откако ќе дојдат, откако ќе видат како сето тоа се одвива и како колку е тој протокол на движење и однесување и на безбедност сигурен, веќе бројот на пациенти полека се нормализира. Од една страна, од друга страна, меѓу првите воспоставивме преку интернет се разбира. Онлайн комуникација со пациентите. Да, онлайн комуникација со нашите лекари, така што секој пациент може преку видео повик буквално 24 часа во текот на денот да разговара со својот лекар, да се консултира во врска со терапијата, симптомите, така што ние сме... На тие што им е потребен контролен преглед, очигледно би можеле на таков начин и да се консултира. Се обидовме оној дел на прегледи кои што не се, да речам, ургентни, необходни, како што се тие контроли во обичајни и така натаму, доколку се пациентите добри, се чувствуваат добро, можеме преку еден таков видео повик да се чуеме, да се видиме, дури и да се договориме околу терапијата, контролите и така натаму. Така што можем да кажем дека пациентите
може да се чувствуваат сигурни дека е болницата безбедна и дека работиме нормално, се разбира во овие вонредни услови. Еден од најчестите проблеми со очите кај повозрасните лица е катарактата, состојба која што народно е позната како перде, старечко перде, некои го нарекуваат. Зошто се јавува и дали секогаш е поврзано со старењето со возраста? Болеста се нарекува старечко перде затоа што всушност представува еден процес на старење на нашата природна леќа. Во нашето око има една леќа која има јачина околу 20 диоптри. Таа леќа со годините губи своето основно својство, тоа е провидност. Таа леќа, покрај што пренесува светлината, таа леќа е и собирна леќа, собира светлината, фокусира во една точка во окото позади што се вика точка на јасен вид и преку оптичкиот нерв тој сигнал, таа слика се префрила во мозокот. Во мозокот се создава сликата. Меѓутоа, кога тој го викаме ни оптички медиум, кога леќата ќе почне да се заматува, сликата почнува да станува нејасна и матна. Најчеста е таа појава кај стари, кај возрастни луѓе над 65-70 години возраст, макар што таа старостна граница веќе многу, многу е се поместува кон помлада возраст. Има ли објаснување зошто се случува тоа? Има објаснување, да. Зошто се повеќе млади луѓе имаат ваков проблем? Има, Марија. Објаснување тоа е тема, веројатно, на многу поширока и пообемна дискусија во која би требало да се вклучат и многу други профили на професии. Меѓутоа, секако дека загадувањето, начинот на живот, користењето на лекови, стресот, алкохолот, оние некои ние ги викаме коморбидитети, други болести, како што е диабетот, како што се ревматичните заболувања, допринесуваат да се јавува катарактата многу порано. Тоа е лошата вест, да речеме. Меѓутоа, добрата вест е што во овие последни 15 години офталмологијата, посебно хирургијата на катаракта, има еден револуционерен исчекор во операцијата, така што операцијата денес е многу брза, многу безбедна и многу лесна за пациентите. Би го објаснувале тоа малку. Така, ќе ви го појасниме пошироко, само едно прашање, бидејќи има бројни заблуди поврзани со катарактата, дали оперативниот начин е единствениот со кој што може трајно да се реши проблемот, бидејќи многу луѓе пристапуваат кон природен начин, да речеме, на лекување, паменуваат исхрана, читаат на интернет за некои капки, старите лица стават посилен диоптер? Точно. За да гледаат подобро? Да. Ке гледаат ли подобро со која диоптер? Нема да гледаат подобро, тоа е една најчесто поврзаната заблуда во врска со катарактата е дека катарактата може да се лечи или да се успори со ставање на капки. Порано имаше доста препарати комерцијални кои што наводно ја успорува или ја лече катарактата. Се покаже дека тоа се само комерцијални препарати кои дури напротив не само што не го успорува тоа, туку забрзува текот на катарактата и ја прави катарактата, односно леќата, да биде подсврста, потешка за операција. Начинот на исхрана, сето тоа, тоа е во ред. Треба да постои тој здрав начин на исхрана, нели? Да бидеме умерени и така натаму. Меѓутоа, нема тој начин на исхрана да го спречи создавањето на пердето, а пердето се лекува исклучиво хирургски. Со една препорака денеска дека со оваа хирургија подобро колку порано, толку поедноставно и подобро и побезбедно е за пациентот да се реши за операција и да дојде кај нас. Како изгледа прегледот и кога најчесто се јавуваат пациентите на преглед? Пациентите многу често денеска доаѓаат веќе и со самите знаат дека имаат перде. Со овие години назад, со овие наши заеднички емисии, едукативни, со разни предавања што ги одржиме, мислам дека доста успеавме во тоа да го подигнеме нивото на свеста кај пациентите, да знаат сами да препознаат катарактата и да дојдат на време на лекар. Редко веќе имаме случаи, јас сум повеќе од 30 годишно работно искуство, редко имаме денеска пациенти кои што од врата би ги познале, вика мене дека имаат перде, затоа што зеницата му е бела и може било кој да го препозна, е, има перде. Наједноставно пациентите може да забележат таа разлика, ако направат спореда меѓу едното и другото око, кога гледаат во нека вообичаена
дистанца, да речеме, часовник на зидот или телевизија, кога гледат едноставно да направат споредно меѓу левото и десното око, па да видат дали има еднаква сликата. Доколку сликата на едното око е поматна или позаматена со поизбледени бои, веројатно се работи за катаракта, за перде, посебно ако го преземе тоа со годините, посебно ако се подсетат на своите родители, баби, дедовци или блиска фамилија, дали имале или немале катаракта, и тогаш пациентите веќе и сами доаѓаат на лекар. Прегледот и воспоставувањето на диагнозата е многу едноставен и многу сигурен метод, посебно што располагаме со многу високо диференцирана, технолошки супериорна апаратура, која што ни овозможува да бидеме сигурни во диагнозата, а не само во диагнозата, туку и она што е во делот на предоперативната подготовка најважно, тоа е точното мерење на диоптерот на природната леќа и точно пресметување на диоптерот на леќата која што треба да му вратиме на пациентот. Стандардно се зема видна толщина, мериме очен притисок, ги шириме зениците, го проверуваме, многу е важно да го провериме окото во задниот дел. Очното дно. Очното дно. Зошто е тоа толку важно? Зошто е важно да се направи баш токму тој преглед? Тоа е многу важно заради тоа што може да постојат заболувања во задниот дел на окото, кои што ќе ја компромитираат на некој начин операцијата, односно нема да биде исходот на операцијата таков како што посакуваме. Значи да добиеме нормален вид како што пациентот гледал пред да има катаракта. Во точката на јасен вид пред се може да постојат старечки промени кои што ги викаме макуларна дегенерација. Тоа е едно заболување кое што се јавува со годините, кое што во точката на јасен вид се создаваат одредени депозити, кои што ја изобличуваат сликата на местото каде што се создава. Да речеме, ако гледаме на филм во кино, на рамно платно сликата е сосема чисто. И тоа негде е платното згужвано, сликата тука е заматена. Ето е тоа што се случува кај овие пациенти. Ние тоа треба да го видиме, тоа исто така има терапија, исто така може да се лекува. Меѓутоа, треба да му кажеме на пациентот кои ни се очекувањата после операцијата. Од друга страна, постојат и други заболувања. Пред се треба да го прегледаме оптичкиот нерв. Тоа е нервот кој што излегува од окото и ја пренесува сликата до мозокот, за да видиме дали е тој здрав, дали тој пренос функционира нормално. Честопати и таму може да се случат одредени промени. Например, кај глаукон, кај покачен очен притисок, може да е нервот делумно оштетен, викаме ние атрофичен или уништен, изгорен, наредски речено, па сликата нецелосно да се пренесува позади во мозокот. Треба да ги прегледаме крвните садови, дали се здрави, дали пациентот страда од артериска хипертензија, дали има некакви ревматолошки заболувања. Значи, исклучително битен ни е настој преглед на задниот сегмент и на задниот пол на окото, за да го предвидиме исходот на операцијата. Се разбира, тоа треба да му го кажеме на пациентот. Секогаш, кога и да постојат такви промени, ние се решаваме за операција, затоа што операцијата секако ќе му го подобри видот на пациентот кога има катаракта, меѓутоа требаме нормално на пациентот да му има реални очекувања, што е исклучително битно за да постои доверба меѓу пациентот или како и да постои убава соработка. Дали може да се направи операцијата истиот ден по направениот преглед? Точно може да се направи истиот ден операцијата и така и работиме многу често, посебно кај пациенти кои што доаѓаат од подалечни места, затоа што операцијата е на исклучително безбедна, брза и ефикасна операција. Воопшто се смета во медицината, во светски размери, се смета дека тоа е најчестата, најлогичната и најбезбедна операција воопшто. Затоа што катарактата е едно заболување кое што е многу, многу често. Сега во некој 1-2 по некој статистики, 4-5% од здравото население после 60-та година, така да ние имаме исклучително голем број на пациенти. Интервенцијата може да се организира во еден ден се да се заврши. Дори ние имаме некој наш тајминг, викаме во 3 сата да завршиме све. Тоа значи пациентот доаѓа на преглед, се прави целата таа диагностичка процедура со мерењата, ехографија, пресметка на леќата, преглед на очното дно. Операцијата е комотна за пациентите заради тоа што се изведува со локална анестезија.
капки ставаме во окото, нема инекции, нема успивање, нема будење, нема ништо травматично од анестезијата. Самата интервенција трае 7-8 минути. Така некој велат подолг е прегледот од самата операција. Абсолютно, да. Ја, на пациентите секогаш им викам на смење. Мојот дел од работата е најкраток. Јас сум во сала, толку 10-11 минути е завршено се. Предходно, нормално се капат капки за анестезија, се ставаат капки за да се расшират зениците. Интервенцијата е кратка, брза, безболна. Разговараме со пациентот во текот на интервенцијата. Малку да го одлечиме вниманието, затоа што тоа е една многу кратка, брза интервенција. Нормално пациентите се може да бидат вознемирени, може да бидат исплашени, меѓутоа што е најнормално и најразбирливо. Ние тоа имаме исклучително големо искуство во целата таа процедура и многу убаво искуство со нашите пациенти. После операцијата пациентот ќе остане во болница, не лежи, ќе седне на фотелја, ќе поседи половина час да се стабилизира и си оди дома со одврзано око, што е исклучително важно. Значи, ние не му го врзуваме окото на пациентот, тој од моментот кога е завршена операцијата, веќе почнува да гледа. Убавиот вид сака ден-два да се стабилизира, да се врати, да се јави она слика која што ја очекуваме, ја сакаме после операцијата. Меѓутоа, уште една работа што е многу битна, операцијата се прави во, ние викаме, затворен систем. Што тоа значи? Тоа значи дека операцијата која што ја викаме фако-емулзификација, тоа е ултразвучна метода на операција, низ два многу мали отвори од неколку милиметри, од 1 до 2 милиметри, се завршува целата операција. Окото е цело време затворено. Тие резови се толку мали што не се шијат, пациентот веќе пред да излезе од болница од нормалниот притисок на окото, тие резови ќе се затворат и окото е безбедно. Поради тоа веќе утредента после операција пациентот може да почне со своите нормални секојдневни активности, почнувајќи од бањање, мијење, бричење, јадење без никакви посебни режими, возење автомобил, излегување, шетање, пазарање, дигање лесно, тешко и така натаму и така натаму. Значи операцијата се прави со ултразвук, а не со ласер? Да, тоа е втората најголема заблуда. Се завика ласерска операција пред 10 на 15 години, ние секој што го потенцираме не е ласерска. Не е ласерска, веројатно тоа така звучи малце по-софистицирано, малце science fiction, да речам, во дека ете ласерска операција, брзо, безбедно, не е ласерска операција. Ние многу, многу користиме ласери во офталмологијата, меѓутоа за некои други намени. Тоа е она што е... Дали може? Да, секој пациент може истиот ден да дојде, да се оперира и целата... Значи, брза, едноставна, безбедна. Да. Доктор Рудовски, тука ќе направиме една кратка пауза со блок реклами, а веднаш потоа продолжуваме. Ќе проговориме и за леките кои што се вградуваат. Која леќа е најсоодветна за одреден пациент? Продолжува денешната Тилма амбуланта, зборуваме за проблемот со видот, познат како старечко перде или катаракта, за начините на негово оперативно отстранување. Гостин во студиото е почитуваниот доктор Златко Арнаудовски, офталмохирург од Систина офталмологија. Докторе, ајде сега да проговориме за леките кои што се вградуваат во окото. Како ја бирате соодветната леќа, со оглед на тоа дека постојат монофокални, мултифокални, и што тоа значи монофокална леќа, што значи мултифокална? Да. Хирургијата на катаракта последниве децении, посебно оваа деценија, се развива во насока, ние викаме, рефрактивна хирургија. Значи, рефракција е прекршување на светлината, односно дел од физиката, од оптиката, кој што се занимава со прекршувањето на светлината, односно со она што нас не интересира и тоа е поврзано со овие леќи што ги користиме. Има револуционерен исчекор во смисла на тие леќи кои што се вградуваат. Наједноставно речено, нашата природна леќа има диоптер вообичаено околу 20 диоптри, собрена леќа. Таа леќа кој ќе извадиме, ние треба да надоместиме со друга соодветна леќа. Порано и тие операции сум ги работил, не стававме леќа, меѓутоа на пациентите им дававме едни наочари дебели, кои беа многу непријатни, многу некомотни и доста нефункционални. Ова е многу природна и логична интервенција. На местото на заматената леќа ставаме, ја вадиме, ја чистиме и ставаме нова леќа.
Летите денеска кои што ги користиме, а ние сме во регионов пионери во вредувањето на тие нови софистицирани, мултифокални и така натаму лети. Го работиме од почетокот на формирањето на систина офталмологија, значи точно 10 години, постојат два вида на лети. Едните лети ги викаме монофокални или монофокални, значи летјата има еден фокус. Најчесто таа летја е летја која што има фокус за пациентот да гледа добро на далеко. За близко на пациентот му даваме мал диоптер ноќер, плюс 2, 2,5, 3, зависно од неговата возраст и потреби. Значи, за далеко не носи ноќер, а за близко пациентот носи ноќер. Последнава деценија ги користиме, односно работиме со лети кои што ги викаме мултифокални лети. Тоа се лети кои што се дизајнирани така да може пациентот со таа летја да гледа добро на близко, односно тука може да гледа добро на компјутер, на некој го викаме средно растојание, ова е да речеме 30-40 сантиметри, ова е 50-60 сантиметри, и да гледа добро надалеку и да не носи ноќер. Со оглед на начинот на живење, со оглед на тоа да имаме пациенти кои што се активни, дури имаме многу пациенти кои што немаат перне, немаат катаракта, а сакаат да не носат ноќер едноставно заради начинот или стилот на нивно живење. Тоа се луѓе кои што се активни, менеджери, држат состаноци, читаат, разговараат, патуваат, и нив им е едноставно некомотно да носи еден преночер, стави ги, па извади ги, па друг пар, па... И кај тие пациенти ние имаме многу голем број на пациенти кои што вредуваме лети со така наречена clear lens екстракција. Односно, растренуваме чистата, незаматена летја пациентот. Значи, нема катарака. Да, тој нема катарака. Предвидливо дека тој ќе има за неколку години, 5, 10 или не е битно. Или има некакво многу почетно заматување кое не му пречи. Јутоа, пациентот му го објаснуваме тоа и имаме пациенти кои што сакат, ја оперираме, ја чистиме чистата леќа, која што е незаматена, и вредуваме друга леќа со која што пациентот може да гледа добро на сите дистанции. Денес ова рефрактивна хирургија е отидена многу, многу напред, заради тоа што ние со нови велети, поркако вие што ги спомнав лети, сме во состојба да ги решиме сите аномалии во рефракцијата кои што постојат на окото. Окото може да биде, вообичаено може да биде кратковидо или миопно, може да биде хиперметропно или далековидо, или да има астигматизам, цилиндар, што би рекле, или некоја точно, или некоја комбинација од овие рефракцијски аномалии. Ова рефрактивна хирургија денес и овие лети кои што ги користиме, со мерењата кои што се исключително прецизни, можеме сите тие аномалии на окото да ги решиме. Например, имаме пациент кој што има плюс 4 цилиндар и има плюс 10 летја. Значи, се прави летја во комбинација таква која што е персонализирана летја за него или уникатна летја по нарачка, и со таа летја ги решаваме сите постоечки аномалии на окото. Било да е плюс, било да е минус, било да има цилиндар, и пациентот добро гледа на сите дистанции. Особено интересен феномен е на едни лети во последниве години кои што ги работиме, кои што се викат ICL лети, или лети кои што не одстрануваме природната летја, тук, во окото, врз нашата природна летја, вредуваме летја која што е, да речем, како контакта летја која се става врз окото, меѓутоа ова е летја која што се става под ирисот, зад зеницата, меѓу ирисот или шереницата и нашата природна летја. Тоа е... Во кој случај се препорачува таква летја? Да, тоа се многу специфични случаи кај пациенти кои што имаат висока кратковидост, пациенти кај кои што не можеме со ласер да направиме корекција на видот, и тоа е на вистина еден многу, многу убав, многу функционален исчекор, затоа што на тие пациенти, верувајте, буквално ми се менува, тоа се пациенти кај кои што не може да се постигне потполна корекција, нити со контактни леќи, нити со ласерски корекции, нити со ноќери. Тоа се пациенти кои што после интервенцијата доаѓаат препроден, им се менува ликот, им се менува стилот на живење. И тоа е исклучител, квалитетот на живење. И тоа е една многу, многу голема предност. Значи, тие мултифокални лети, кои што се во главно индивидуализирани или уникатни за секој пациент, ни овозможуваат
да ги решиме сите аномалии или грешки на окото и да решиме и катарактата и пациентот да биде, да добие максимално јасен вид. Дали овие леки што се вградуваат исто така би можеле да се заматат, односно се развие катаракта на веќе градена леќа? Да. Тоа може да, тоа се случува, меѓутоа исклучително ретко. Не се заматува леќата. Ние леќата вештачка ставаме во капсулата на нашата природна леќа. Таа капсула чистиме, викаме ја полираме, а тука ставаме вештачката леќа. Меѓутоа таа природна капсула што исклучително ретко, особено кај нас е исклучително ретко затоа што работиме со премиум леќи, со леќи од врвен квалитет. Тоа заматување може да се јави, ви реков, многу е ретко, и тоа заматување викаме секундарна или повторена катаракта. Меѓутоа, тоа не е буквално катаракта, тоа е само едно лесно заматување на капсулата, кој што се решава со интервенција со ласер, специфичен ласер, го викаме јаг ласер, се прави отворна таа капсула, се отвара капсулата и сликата веднаш во истиот момент е појасна. Значи, тоа е интервенција амбуланска, не е ни операција, која што трае помалку од минута. Одлично. Значи, постојат можности да, постои таков начин за подобрување, да, за решение. Споменавте дека многу ретко доаѓаат пациенти со зрела катаракта, уште од врата да забележите дека имаат веќе проблем со видот, односно речиси да не гледаат. Зошто се препорачува што порано отстранување на катарактата? Да. И постои ли опасност за оштетување на самото око доколку катарактата е зрела? Опасност, да речам, постои исклучително ретко. Катарактата може да презрее. Кој ќе презрее може да прсне. Кој ќе прсне да се излие дел од тие маси, лентални ги викаме, дел од структурата од леќата да се излие во окото внатре, во предната очна комора, да предизвика воспаление, да го покаче очниот притисок, и тоа е една акутна болна состојба. Ретко гледаме, меѓутоа ја има. Од друга страна, во технологијата на операцијата, операцијата е многу по-лесна технолошки и за хирургот да се направи кога леќата не е заматена. Или кога е помалку заматен. Колку е позаматен на леќата, толку станува самата структура нејзина подсврста. Ултразвучната енергија која се користи, фактички ја разбива таа структура на леќата, ја прави како прашина, има систем, една сонда која тоа го всмукува. Тоа изгледа многу елегантно кога се работи. Колку е подсврста леќата, колку е позаматена, повеќе треба ултразвук да се исчисти. Ултразвукот дел, од него се претворува топлинска енергија, таа топлинска енергија може да предизвика одредено оштетување. Денеска, со оваа апаратура, со оваа технологија, со овие факол машини, ги викам ние, со кои што работиме, таквата можност е скоро исклучена, меѓутоа, многу е по-ефикасно и многу по-безбедно да се направи операцијата порано. Од другата страна, од страна гледано од страната на пациентот, ова е гледано од страната на хирургот, од страната на пациентот, секогаш им објаснуваме зошто вие би се мачеле и би со видот. Зашто да гледате матно? Зашто да чекате? Зошто да ви се создава одредена психоза на исчекување, неизвестност, операција и така натаму? Често пати може заради катарактата пациентите немаат убав вид, губат длабинска оштрина. Па, кога се движат по скали или на тротуар, обично имаат грешка од некој сантим. Па може да се сопнат, па да паднат, па да скрешат рака, колк или така натаму. Значи, па некој има ти проблем при ноќно возење на автомобил. Абсолютно, абсолютно, тоа веќе ноќното возење е сериозен ризик и пациенти кои што имаат катарак. Значи, едноставно, зашто кога имате лесно решив проблем, зашто да го влечкате и да чекате, а да не го решиме утре? Порано, зборувам пред 20-30 години, се работеше операција која каде што се сечеше половина од окото, па леќата се мрзнеше, па се вадеше, операцијата пациентите лежеа, па се шиеше со 10-12 конци, па се пациентите лежеа по 10 дена во болница, па 6 недели не смеа да дигаат тешко, посебен режим на исхрана и така натам. Зошто? Затоа што откото половина од окото се отвараше, се сечеше и требаше безбедно да зарасне. Бараше исклучителна вештина од хирургот и соработка од пациентот да биде операцијата изведена безбедно.
И тогаш да, од тие причини ние чекавме, викаме добро, кој ќе дојде тука, гледам број прсти пред око, викаме па ајде да ве оперираме, пошто сериозно е нарушен видот. Денес не. Така, денес ставот е сосема обратен. Дојдете на операција колку што можете порано. А кај по возрастните лица, докторе, каков тип на леки препорачувате да се вградат? Дали мултифокалните се добар избор за нив или нема потреба? Мултифокалните леки се одличен избор за секој. За секога. Буквално одличен избор за секој. Решен проблем од сите аспекти. Да, решен проблемот од сите аспекти. Операцијата е иста. Дали вие ќе ставите монофокална леќа или мултифокална леќа или цилиндрична, значи операцијата е буквално иста. Само моделот на леќата е различен. Зошто пациентите после операција носат најчесто темни очила? Очила за сонце. Така можеме и да ги препознаеме најчесто оние кои што е направиле операцијата. Пациентите не можете да ги препознаете, одмај ќе ви кажам, можете да дојдете кај нас во чекална и да видите дали ќе препознаете кога излегува пациент од операциона сон. Значи буквално не се познава дека се оперирани. Нити окото црвено, нити отечено, нити, значи нема да ги препознае. Што се однесува до наочарите за сонце. Да искористам оваа прилика. Ние водевме некоја кампања едукација во врска со сонцето и заштитата на очите од сонце. Потребно е уште децата од мали, веќе од 3-4 годишна возраст, да ги научиме да носат наочари за сонце и да носат оние капчиња, джокейски или било какви, за да ги заштитат очите од сонцето. Имаме ексцесивно зрачење и многу силна изложеност на УВА, УВБ зраци, така што сонцето, кој што изворна животот и на сите убави днешна на планетава наша, меѓутоа, треба да знаеме да се заштитиме, затоа што предолгата изложеност на сонце, посебно на планина, снекогим, на езеро, на море, на песок, може да предизвика одредени оштетувања на леќата, позадина, мрежницата, и препорачуваме носење на наочари за сонце кај сите не ги рекол пациенти, него кај сите оние. Но предпоставам дека треба да се внимава да има некој сертификат за УВ заштита, да, што доколку нема заштита, а стаклото добро. Е темно. Во главном ова што е присутно на пазарот постојат тие нели инспекции, контроли на квалитетот, во главном се тоа во овие сертифицирани продавници, аптеки и така надаму, тоа се наочари кои што се со УВА и УВБ заштита, тоа се квалитетни наочари. А носењето на несоодветни или некакви некаква импровизација од ноќери може други штетно да биде. Така, имам уште едно прашање кое што е поврзано со операцијата на катарактата. Понекогаш на окото се јавува подлив. Дали е тоа опасно? Подлив не се јавува, да значи, не бидам погрешно сватен кај нас, затоа што ја работиме интервенцијата со капки. Порано дававме инекции, кои ги викавме ретробулбарни инекции, тоа е инекција која се става позади окото анестетик, па се дава во капаците и со тек на интервенцијата може да се случи да повредиме некој крвен сад во текот на давањето на анестезијата, па да се ви подлив или модрица, тоа може да биде причината, меѓутоа тоа не го користиме. Така, значи и тоа се избегнува прописно, да, нема да, да. Од кои компликации би можеле да се јават? Компликации. Работиме исклучително безбедно. Нашата болница дури е сертифицирана со тој Joint Commissioner GCI стандард, каде што постои многу строг протокол на однесување, на стерилизација, на безбедност на пациентите, и тоа навистина е така. Да не звучи ова сега како некој наш маркетинг. Компликации може да се јават кај секоја операција, меѓутоа не се тоа компликации кои што се нерешливи или компликации кои што ќе го компрометираат исходот на операцијата. Така што имаме многу задоволни пациенти, заради тоа што тоа ние го следиме низ нашите анкети, го следиме низ контролите, го следиме со многу објективни мерења со тие наши анализи, пишуваме трудови, тоа го презентираме на конгреси во Европа, во светот, и можам да ви кажам нешто на што сум особено горд, што ние секаде сме присутни во врвот на современата офталмологија, не сам некако
слушатели или посетители, туку како предавачи и модератори на тие така, што е, предавање. Што е за поздрав и за честитки. Да. И дали истовремено се прави на двете очи зафатот или прво се третира едното, а потоа другото око? Зависно од шилбата на пациентот, состојбата, многу често ги оперираме и двете очи одеднаш. Mm-hmm. Затоа што имаме безбедност која што ни гарантира сигурност во смисла да секој строго почитуван хирушки протокол ни гарантира безбедност. Колку често така, потоа се потребни контроли? Првата контрола правиме непосредно после операција. Значи, го прегледаме пациентот, пола сат се одмара, го седнуваме на микроскоп, го гледаме, добри сте, пријатно, одите дома. Втората контрола е утре дента после. Операција, веќе сме полкомотни, наредната контрола е после недела дена и, да речам, таа фактички и последна контрола е после 4 недели, кога пациентот ја прекинува терапијата, не го спомнав тоа, терапијата не е ништо посебно. Терапијата е пациентот става капки по одреден режим, што не го ограничува во секојдневните активности. И најчесто колку време се е потребна таа терапија? Терапијата 3-4 недели се користи после операцијата, се капат капки, да речеме, од втората недела 4 пати на ден, значи една сабајле, последното капење е вечер и во меѓувреме уште 2 пати ќе капнете капки. Не лежите дома, не сте на боледување, можете да одите на работа, можете... Може да готват, сето тоа е без проблем. Може да готват, тоа е да, многу често прашање. Второто најчесто прашање е, може ли да се напијам една ракија, едно пиво или вино? Да, може, све. Така. И моето последно прашање во денешната тема амбуланта се однесува на начинот на кој што може да се заштитиме во однос на пренесување на новиот коронавирус преку очите, бидејќи имавме слушнато и таква информација дека очите се всушност место преку кое што може да навлезе овој вирус. Да, значи со оглед да знаеме дека инфекцијата се пренесува низ овие ситни капкички кои се ги пренесуваме во воздухот со нашето зборување, кашлање, кивање или така натаму, тие таа аеросол или тие капкички може да дојдат до очите. И болеста низ окото, односно низ конјунктивата може да се пренесе и да се зрази. Тоа е еден од исклучително ретките начини, меѓутоа да, постои и од тие причини ние се штитиме и ги штитиме пациентите со тоа што носиме заштитни ночери, сите прегледи ни се преку одредена преграда. Визир, ночери, плексиглас преграда на нашите инструменти, значи пациентот седи на апаратот, има преграда, ние сме до оваа страна го решиме преградот, така што максимално сме во тој поглед заштитени. Една препорака да го искористам, прашањето до оние пациенти кои што носат контактни леќи. Бидејќи контактните леќи во таа манипулација, колку и да бидете вие внимателни, педантни, нели, леќите се вадат, ги миеме рацете, па се вадат леќите, па се ставаат во ние контейнери, се става раствор, па после тоа пак се вадат, миеме раце, ги ставаме и така натаму. Во овој период, доколку се во можност на пациентите, им препрачуваме да се обидат да користат наочари наместо контактните леќи. Чисто од безбедностни причини. Се разбира, кој што може, кој што има пациенти, кои што едноставно се навикнати на леќите и не можат, и ни им кажуваме да бидат секако многу по-педантни и повнимателни во тие манипулации, а оние кои што можат да ги извадат контактните леќи и да се префрлат на наочари, во овој период да го направат тоа. Докторе, ви благодарам за вашето денешно гостување во Тилма Амбуланта. Секогаш е задоволство се разговара со вас. Навистина, на еден убав начин, јасен, на гледачите им ги пренесовте повеќето аспекти кои што се поврзани со овој зафат. Пред се ги охрабривте, дека ова не е зафат кој што треба да ги плаши. Точно. Многу бргу се враќаат на нормалниот начин на живот. Колку рековте трае? Прекратко, 7 минути. 7-8 минути. Да. Значи, треба да се опреме. Не бркаме рекорди, тоа е тоа. Тоа е тоа. Да. Ви благодарам уште еднаш и ви посакам уште многу задоволни пациенти. Беше задоволство, Марија. Поздрав до вас, до нашите гледачи. Почитувани, ова беше се во денешната Телма Амбуланта. Зборувавме за операцијата на катаракта во време на пандемија со новиот коронавирус. Гостин во студиото беше доктор Златко Арнаудовски, офталмохирург од Систина офталмологија. Се гледаме секој работен ден во редовниот термин на емисијата, секако на телевизија Телма.
Останете во добро здравје. До гледање.